Секогаш нека биде за секого среќно. Со првото гласачко ливче, пуштено во кутијата на избирачкиот одбор 2298 од страна на 82-годишната Голубинка Мастева, започна гласањето во Штип за избор на нова локална власт. За секогаш, за секого да биде добро. И за млади, и за стари, и тие што ќе дојдат на пат, да живеат во мир и среќа. Кога одеа, јас и гласаа. И мојот домаќин, и он гласаше. Ние сме мирни луѓе. Се е убаво на болните, кому се помогне и дома што гласат. Минаа многу градоначалници тука во Штип. Јас сум од сите задоволна. Вкупно, денес во Штип за гласање беа пријавени 139 болни и изнемоштени лица. Кај сите нив, членовите на избирачките одбори се појавија дома. Вкупно има на овој избирачки одбор по список има 806 гласачи, од кои денес пријавени се шест болни или немоќни лица. Наша должност како избирачки одбор да одиме да ги посетиме и да им овозможиме да си го остварат своето право на глас. На ниво на регион, денес можност да гласаат имаа 1308 лица. Денеска гласаа, значи, од 149 пријавени лица за болни и немоќни, Општинската изборна комисија како уредни ги оцени 139 и тие лица гласаат и се распоредени по избирачки одбори, како и 21 лице кои што се во домашна ковид изолација. Исто за тие гласаат посебен ковид тим кој што има претходно добиен распоред и истите се упатени на терен веќе. Се наоѓаме на избирачко место број 0577/1. Гласањето на болни и немоќни лица се одвива беспрекорно. На нашата територија на гласачкото место број 0577/1 вкупно има пријавено четири лица. Заедно со болните и изнемоштени, денес гласаа и лицата кои се во изолација поради ковид-19. На ниво на регион за гласање се пријавија вкупно 62 лица. Еве, на овие годишни избори за градоначалници имаме повторно тим за болни од ковид пациенти. Оваа година имаме еден тим составен од медицински лица што ќе ги посетува болните од ковид. Засега се запазени сите протоколи, ги имаме сите потребни средства кои што ќе треба за да може да ги спроведеме и медицинските здравствени протоколи за заштита од ковид, да се заштити и тимот и останатите. Еден ден порано гласаа и 204 лица кои се на издржување казна затвор во казнено-поправниот дом затвор Штип. Имаме од сите шест гласачи, од сите шест изборни единици. Гласањето е отворено точно во 7 часот, се одвива непречено, вкупно излезено се за гласање, имаме 21 гласач и мислам дека нема да имаме никаков проблем до затварањето на избирачкото место. За сите останати, околу 166.000 гласачи од општините од источниот регион, ден за гласање е 17 октомври од 7 до 19 часот. На овие избори граѓаните ќе бираат помеѓу 33 градоначалници и 58 советнички листи на 368 избирачки места. На изборите првпат ќе се применуваат уреди за биометриска идентификација на гласачите со отпечатоци од прсти.